Продолжуваме натаму со отворената утринска програма на телевизија Нова, наречена информација точна и на време. Информацијата која што треба да ја знаете, ако не следевте од почетокот на ова утринско дружење, тогаш дознавте дека Мартинките стана светско културно наследство, светско признание за Република Македонија. Имавме на од 3 до 10 декември 2017-та на островот Чеджу, Јужна Кореја, се случи тоа што се случи, а во продолжение овде со нас најзаслужен веројатно за тоа е Центарот за научно истражување и промоција на културата ХМУС, токму директорот од таму ни доаѓа, госпоѓата Василка Димитровска. Добро утро, добро ни дојдовте во студиото на телевизија Нова. Добро утро на вас и на сите гледачи на ТВ Нова. Јас првпат гостувам во оваа телевизија, не давам првпат интервју, така е. Ама првпат гостувам во ова студија и навистина е многу пријатно. Пријатно, ви благодарам. Да. Имавте, како беше попад да ни кажате сега, имавте? Па, доста гужва. Доста гужва, така. После бајлечки, понеделнички, нормално е. Секогаш околу 8 часа од гужва низ градот, да, особено во овој претек, потек, да. Одиме со ред. Културните обичаи поврзани со прославувањето на 1 март Мартинки станаа дел од светското нематериално културно наследство и се впишавали во репрезентативната листа на УНЕСКО. Ова светско признание Република Македонија заедно со Република Бугарија, Република Романија и Република Молдавија го доби на 12-тиот состанок на меѓувладиниот комитет на УНЕСКО. Ајде малку повеќе за тоа, да. Иако не е 1 март, или далеку се 1 март, но токму овој период, односно од 3 до 10 декември се случи тоа што се случи и да ни кажете што се предходеше за да станеме дел, односно Мартинките да стана дел од светското културно наследство. Така. Добро. Не знам дали може би сум јас најповикана да зборувам за Мартинките. Јас сум секако едно од најисторијните медиумски лица, бидејќи со години правиме традиционални настани. Да. Повод 1 март, денот на Баба Марта, бидејќи целен ред на луѓе се вклучени во оваа апликација. Прво, како што напоменавте, таа е мултинационална, 4 држави ја имаат поднесено. Ние некаде се вклучивме уште на самиот почеток во 2013 година. Во 2014 година бевме замолени да дадеме едно писмо за поддршка и дека на некој начин ќе се обврземе да ја почитуваме таа традиција на дарување на Мартинките или во изворен облик или во облици кои што нели се дел од нашето современје. И потоа започна процедурата која што е повеќе документацијска и правна и се води на ниво на највисоките органи од државата. Јас многу жалам што денеска не се со мене поради различни работни обврски двете госпоѓи кои што се најзаслужни всушност за сите наши нематериални добра кои што се ставени на репрезентативните листи на УНЕСКО. Едната мислам дека едно е на ургентна листа на нематериално наследство на УНЕСКО. Тоа се госпоѓата Ивона Опечевска Татарчевска од Управата за заштита на културното наследство на Република Македонија, тој орган кој функционира во рамките на Министерството за култура, и госпоѓата Велика Стојкова Серафимовска од Институтот за фолклор. Мислам дека се тоа двете личности кои што најмногу се работеа, на чиј грб падна најголемата тежина. Да. Ние како ХМУС сме Центар за научни истражување и промоција на културата. Ние менаджираме со севкупното културно наследство од територијата на Република Македонија, значи од археолошки истражувања, потоа публикации, менеджмент, промоција, презентација, вклучително или и појавување во медиуми. Па мислам дека и најчесто луѓето нас не знаат и не идентификуваат со Мартинките, веќе доста често. Нели? Сме се говореле за да, да, да. Скоро секоја година, кога го имаме настанот, се појавувам сигурно барем на 6 или на 7 медиуми. Локални, да, или национални телевизии и разни други медиуми. Така да, тоа е нормална работа кога човек се бави со менеджмент на културното наследство. Покрај овие две госпоѓи, нормално, тука се и двете госпоѓи кои што едната беше, значи главна на Националната комисија на УНЕСКО на Република Македонија, потоа беше заменета од друга и ред други личности кои што беа вклучени во целиот овој процес
од инвентаризација, допишување на апликацијата, вмрежување, поднесување. Мислам дека ова нешто со кое што треба Република Македонија навистина да се горде. Јас постојано истакнувам дека јас не сум етнолог, иако ова е дел од нашата етнографија. Јас сум археолог, меѓутоа менаџирам со Центар за културно наследство и ние работиме се и материјално и нематеријално културно наследство. Ние како Хаймус си ја видовме шансата на некој начин да се поврземе со дел од нашето наследство, бидејќи најголем дел од членовите се идентификуваме со овој обичај кој што го се практикува во нашите фамилии уште од мали додека сме биле и едноставно ја прифативме можноста и ги разгледавме сите опции на кој начин ќе може да се одува целата ова промоција околу мартинките. Сега јас искрено навистина би сакала можеби малку и државата да се вклучи, не само граѓанскиот сектор или она што го нарекува УНЕСКО communities. Бидејќи веќе е обврска на сите нас да го негуваме ова културно наследство. Така, кажете ми сега нели да разберат гледачите најдобро. Тоа дека ние треба да поднесеме апликација, па потоа тоа сето да се сработи. Так. Кажавте само четворица, тројца или четворица луѓе кои што нели се заслужни. Секако е тоа тим кој што создава. Дека тоа не е нималку мала работа, нели? Како оди процедурата всушност во тоа апликација, па потоа што треба како одбрана нека нели на некаков еве научен труд да речеме да им биде појасно на гледачите така некако да работи. Постои една процедура која што јас ќе се обидам да ја објаснам, да, иако нели сосема други луѓе се бават со таа работа. Ние се бавиме со презентација и со промоција. Никаде, до никаде, но така да, работите. Ги знам отприлика како стојат работите и во материјалното и во нематериалното културно наследство. Прво мора да постои самото наследство како живо. Тоа значи дека мора да се практикува од самите луѓе и да не е иницирано или спонзорирано од државата и тоа да се одржува по вистачки пат. Потоа мора да постојат голем број на научни трудови. Да се изработува елаборат. Да. Во овој случај мислам дека елаборатот го има изработено, не сум сигурна, Институтот за фолклор Марко Цепенков од Скопје. Потоа се поднесува барање до Управата за заштита на културно наследство. За да тоа добро се стави на националната листа на културно наследство на Република Македонија, бидејќи има повеќе типови на заштити. Потоа мора да биде заштитено, а тоа го гласа парламентот на Република Македонија. Значи има нешто што мора да се... Има цела една правна процедура која што стои позади да целата оваа наша работа. Така. Па потоа, за да се поднесе апликација во УНЕСКО, треба силно мрежување, па дури и лични контакти на луѓето кои што тоа го работат. Значи, ова го зборувам само во рамките на една држава, а во овој случај се 4 држави. Значи, можете да замислите каков целен ланец на организирање и менеджмент во однос на овие правни служби е потребен, за да на крајот кога апликацијата е веќе договорена и поднесена, се подпишува од секој министер на културата во една држава и потоа оди на гласање во УНЕСКО. Е сега, оној момент кој што е многу важен и поради кој што сум јас овдека, тоа е моментот дека УНЕСКО навистина ги сака граѓанските организации и не постои апликација од областа на нематериалното културно наследство во која што не е влезена најмалку една граѓанска организација. Тие сметат дека граѓанските организации се оние кои што се доближуваат до граѓаните и дека за да една апликација биде успешна, државата треба да покаже дека соработува со граѓанскиот сектор, тоест воопшто со граѓаните и со популацијата, за да се затвори тој еден круг на повеќе степени, каде што УНЕСКО вели дека во ред, вие покажувате на повеќе нивоа во вашата држава дека го негувате едно културно наследство, ја задржувате традицијата во изворна или во малку изменета форма и тоа е она која што ние го нарекуваме живо наследство. Така, да. Колку од досега имаме нешта што како културно богатство ги имаме во Македонија и со кој што сме се избориле само во наводници да станат на таа карта на УНЕСКО, да добијат своје место таму каде што треба? Од материјалното културно наследство, тоа е целиот Охридски регион.
1979 година, мислам дека Охридското езеро ставено под заштита на УНЕСКО. 1980 година е ставен целиот регион кој што е околу Охридското езеро. Мислам дека постои една многу погрешна интерпретација во македонскиот медиумски, па дури би рекла и научен простор, дека само Охрид е град на УНЕСКО, не е точно три општини. Општината на Охрид, Општината на Струга, Општината на Дебрца се ставени под заштита. Точно, да, и Струга е. Да. Да. Значи, се што е од Пештерните цркви во Калиште, па до другиот дел на Охрид, до Свети Наумен, и е на огромна тампон зона која што оди неколку километри пред Вевчани. Значи, сето тоа културно наследство е ставено на репрезентативната листа на УНЕСКО на материјално културно наследство на човештвото. Така. Значи, за материјално имаме за сега само едно, само и не едно. Уште неколку кои што чекаат на листа. Што чека на листа, може да кажеме? Па еве на пример имавме го имавме случајот со Кокинов кој што беше предложен, но апликацијата беше вратена на доработка. Аха. Да, значи, поради тука има конкретни работи кои што треба да се... Да, има многу работи кои што треба да се направат. Да, во тоа. А од друга страна, јас само можам да честитам на колегите кои што се бават од областта на нематериалното културно наследство, бидејќи од 2013-та, 14-та па до 17-та година, значи за 4 години се ставени 5 нематериални културни добра. Браво, тоа се супер. Тоа сега година по нешто, така? Па отприлика така, испега само што оваа година беа 2. Значи, колку што јас имам спомен на листата на нематериално културно наследство, прво се стави обичајот 4 се од Штип, па потоа на ургентната листа за заштита се стави гласоечко, тригласовно пеење од Тетовско. Потоа дојде копачката, едно автентично оро од село Драмче, пијанечко. И оваа година од две апликации колку што ги имавме, мултинационални, исто така беа изгласени Мартинките, а потоа еден ден подосна и Хидерлези. Тоа е мултинационална апликација помеѓу Македонија и помеѓу Турција за практикување на обичајот на Ѓурѓовден кај малцинствата, турското и ромското во Македонија и во Турција. Е, супер. Ова не сме го знаеле, супер податок, да. Да. И сега во ова време кога нели сите се состав дека навистина треба да го зачуваме својот собствен идентитет, како поинаку освен со она што не е, нели наследство и да докажаме пред светот што треба тоа на репрезентативната карта да стои. Ние како институт, вие како невладин сектор со нели со чија што помош ќе оди потоа се тоа аплицирање така натаму. Имаме ли, ајде имаме слух вие секако, но има слух ли државата? Ја споменавте вие. Каков е тој однос? Колку треба таа да помогне, таа да има отворен ум за тоа што ни се случува и што треба да направиме за да не ни се случува? Па мислам дека материјалното наследство е повеќе show and story. Јас сум археолог и тоа најдобро го знам. Така, по себе. Меѓутоа, нематериалното наследство не е толку експлозивно, ама сепак одразува голем дел од нашиот идентитет. И ако државата треба да вложи во нешто кое што треба да се промовира, сметам дека тоа е нематериалното културно наследство и мислам дека колегите кои работат нели, во целиот овој сектор на културата, да, тоа многу добро го знаат. Секако дека државата мора да има слуги, бидејќи се потекнува од, нели, од врвот на државата, се надавам дека оваа некоја нова гарнитура која што е сега дојдена, бидејќи нели, се смени власта во Македонија, а дојдоа некои нови луѓе, дојдоа некои нови струи и така натаму, дека има поголем слух за материјалното и за нематериалното културно наследство, но не само да се дадат финансии кои и многу често се дават во однос на ископување, истражувања, меѓутоа промоцијата и презентацијата во јавноста, во домашната и во меѓународната е исто така од исклучителна важност. Соработката со граѓанските организации, оние кои се носители на активностите на граѓаните, треба да биде што е можно поизразен. Аз гледам дека сега тоа е некој голем тренд кој што се случува во светот, не само со УНЕСКО, со ИКОМОС, со Европскиот парламент, тие упорно ги форсираат граѓанските организации и соработката на државните органи за да се покаже
тоа помеѓу институционално ниво и вмреженост на повеќе нивоа. Така е, да. Кога сме кај Мартинките, прочитав дека имале магиска моќ, вели носат среќа. Вистина ли дека носат среќа? Дали тоа сте го искусили самите? Да. Јас сум дека донесов еден промотивен материјал, тоа ние од некои предходни години, кога ние сме организирале настани и точно на флајерот пишува среќна баба Марта. Да. Среќна баба Марта, Ева. Сметам дека Мартинките се еден многу топол, многу пријатен обичај кој што се случуваат на почетокот од аграрната година на 1 март, во некои делови од Македонија се слават и на 14 март по старо, да, или така наречен летник. Луѓето ги подаруваат посакувајќи радост, среќа, здравје, љубов, берикет. А потоа, оној на кој што му е подарена Мартинката, кој, според обичајот, кога ќе здогледа расцветано дрво или птици, како што се ластовичка или штрк, Мартинката ја закачува на природата и повторно си посакува желба, со што се затвара еден круг. Циклус, да, еден круг во природата. Мене многу ми беше интересно, во последните 2-3 години, одејќи така на терен из Македонија, ја разбрав дека дури и албанците, особено во струшкиот дел, исто така ги слават и ги практикуваат Мартинките. И мислам дека тој дел е дури влезен и во македонскиот дел од апликацијата. Значи, наведено е дека и тие, исто така, некој од нив го слават овој обичај. Меѓутоа, ние секоја година и следната, исто така, во 2018 година, веќе ќе биде шестак поред, правиме големи традиционални настани за денот на баба Марта. Обично ги правиме на некои фреквентни места, како што се молови, Сити Мол, Рамстор Морк. Ќе видиме како ќе биде оваа година. Меѓутоа, нас отприлика на секој настан ни проаѓаат некаде околу 10.000 луѓе, што е навистина една завидна бројка со која треба целиот тим на Хаймус да се справи во рок од една недела. Да, и јас до сега не сум сретнала човек кој што не зборува со многу голема љубов и топлина и не се сеќава на детството. Да. Кога се спомнуваат Мартинките и ми е драго што овој обичај е жив. Ке сретнам луѓе кои доста често велат вие го вративте во живот обичајот. Не, ние не сме го вратили, ние само малку го историфме во медиумите, го популаризиравме. Обичајот си се практикува на територијата на цела Македонија веќе со столетија. Она што ми е особено драго е дека минатата година, бидејќи во рамките на овој настан, ние секој пат имаме изложба со едукативни панели. Ја правевме во соработка со Музеот на Крива Паланка и ја однесовме исто така во Крива Паланка. И имавме неколку стотини посетители на самото отварање и коментари од некој од луѓето дека тоа е обичај кој што повеќе од 5 или 6 децени не се практикува во Крива Паланка, сега наедно се враќа на голема врата. Повторно, да. Што е супер, да. Во повеќето краишта на Македонија, вели, овие амајли се нарекуваат мартинки или марти, а во мијачијата се познати како моњаци, млњаци или мањаци. Да. Дали знаеме зошто црвена и бела боја? Објаснувањето, да, да, е многу едноставно, значи тоа се машкиот и женскиот принцип, да, принципот на небото, на земјата, значи принципот на здравието, да. Тие се испреплетуваат како во нашиот живот, така и кај мартинките, и затоа и најобичните, наједноставните мартинки всушност се црвен и бел конец кој што се испреплетен. Тоа го правиле нашите мајки, нашите баби, нивните мајки и баби и така натаму тоа го правиме и денеска. Добро, денеска ние на располагање имаме огромен број на аксесоари, мораме да ги прилагодиме кон новите текови на модата. Еве јас на себе носам еден герден. Така е, нешто што подсетува, така има во себе мартинка, така асоцирана. Така, да, да. И тие, да, се нарекуваат со различни имиња. Исто така, постои еден обичај да во различни краеви на Македонија, освен црвената и белата боја, се стават, например, зелена или модра боја. Секој пат зависи од оној кој што го практикува обичајот, начинот на кој што го наследил, како го предава понатаму и слично. Така е, да. Кога имаме во студија археолог, морам да прашам, кога учевте и сега, нели, од оваа перспектива во Хаймус со години, какво е чувството? Дали Македонија каска или сме на вистинскиот пат во
одбрана на сето на што треба да му го кажеме на светот, а што постои во Македонија. Факт е дека ние имаме огромно културно наследство, и материјално, и нематериално. Ние се гордееме со тоа, меѓутоа светот, факт е дека многу малку знае од ова наследство. Во изминатите периоди има огромен број на публикации. Јас мислам дека редно е сето тоа да почне да се пакува, да се препакува и да се нуди како во научно популарен облик, така и за туристите, и да биде основа за еден културен туризам, бидејќи навистина имаме што да му покажеме на светот. Доаѓаат огромен број на туристи да ја посетат Република Македонија и би било штета ако не со овој обичај кој што е кратко траен. И се случува или еднаш ка во годината, само на 1 март, ние имаме и други обичаи и делови од традицијата кои што се случуваат во подолг период. Сега, кога се однесува до нашето наследство, повторно ќе кажам дека ако нешто е по... Ајде, зборовите како уникатно и оригинално се многу силни, ама по-различно од материјалното, то е нематериалното културно наследство. Бидејќи кога се однесува до материјалното културно наследство, ние ги имаме истите периоди кои што ги имаат и сите држави кои што се ногиат околу нас. Горе-доле, варианти на тема, локалитети се исти, спомениците се слични. Нели, секогаш има некои хайлайти со кои што секој регион, град, држава се горде. Меѓутоа, нематериалното наследство е она кое што го отсликува идентитетот. Јас стално велам, мојот брат е иначе етнолог, јас стално велам дека фолклорот е вгнезден во генетскиот код на македонскиот народ и едноставно тоа е нешто со кое што сите ние живееме. Сме се соживеале, го практикуваме дури и без да бидеме свесни и едноставно тоа треба, како што веќе на почетокот, нели, од ова прашање реков, сето тоа убаво и популарно да се спакува и постојано да се промовира. Да. Јас сум секој пат благодарна кога некој од медиумите ќе ме покани да гостувам. Да, никој пат не одбивам медиум, независно во кој формат се работи, бидејќи сметам дека секоја држава, секој пат и секаде и на секој тип медиум треба да си го промовира своето културно наследство, вклучувајќи ги и граѓаните на една држава, бидејќи тоа е оврска на сите нас според закон. Така е, да го чуваме, да го штитиме, да го промовираме и да го презентираме своето собствено културно наследство. Така. Што значи ова за Македонија, што Мартинките стана светско културно наследство? Па ставаме уште една точка видлива на мапата на светот и кога УНЕСКО прогласува еден тип на културно наследство, тоа не значи дека веднаш ќе даде финансии, меѓутоа со самото тоа дава кредибилитет. Добро. Дава огромна видливост, или тоа во светот се нарекува визибилитет, и едноставно го издигнува на највисоко ниво културното наследство во една држава. Знаете, јас станувам по себе, ние фамилијарно доста патуваме и секој пат кога одиме негде, прво нешто што правиме е гледаме дали во тоа место, во тој регион во кој што се ногиме, има некакво наследство на УНЕСКО, бидејќи тоа самото по себе е препорака дека треба да биде посетено, видено, доживеано. Да, значи тоа е доволен податок што имаме тука, така, и зашто сме се изборила вие заедно со Институтот за фолклор, заедно со уште некои... Цела една редица на институции во државата. Така, споменавте ургентно, па сакам тоа да ни го објасните. Што значи ова ургентно, заштита ургентна и така натаму? Така, повторно ќе нагласам, да, јас не сум најповикана, бидејќи нели има колеги кои што на тоа има субспециалност. Меѓутоа, колку што сум запознаена, ургентно е она наследство кое што е веќе во исчезнување и се става на листата на УНЕСКО за да се даде дознаење на светот дека истото тоа треба да биде заштитено и треба да се најдат механизми како тоа треба да се стори. Така значи, да. Добро, за следната година има институтот нешто ново што ќе му покаже на светот во однос на картата, дали е запознаен Хаймус нешто, па вие да треба да исуркате работата во однос на аплицирање, во однос на сето она што ќе се случува. За некои тековни апликации не би можела да зборувам, мислам дека сепак за тоа треба да зборуваат институтот за фолклор, управата за заштита на културното наследство,
Националната комисија на УНЕСКО, Министерството за култура. Значи, ние сме тука да дадеме поддршка доколку е потребна за да се реализира некоја активност која што има директен допир со граѓаните. Јас можам да зборувам нели за активностите на ХМУС, меѓутоа за активностите на другите институции, сепак мислам дека најповикани се колегите кои што работат там. Така, да. Кога сме кај ХМУС, која е следната ваша активност? Ние ќе имаме две големи активности, тоест ќе имаме повеќе големи активности следната година, кои што ни се сврзани околу два бренда. Едниот бренд е Мартинките, секако ќе правиме традиционален настан. Ќе видиме на кој начин оваа година тоа ќе го организираме, дали ќе биде на едно место или ќе го десиминираме малку низ Скопје и во другите делови од државата. Втората работа е дека завршивме еден многу голем проект кој што беше наречен од Општина Центар, кој што повторно е во врска со нематериалното културно наследство, на овој пат на Дебармало, и кој што е основа за еден нов тип на културен туризам кој што тие сакаат да го промовираат. Потоа имаме уште еден бренд во ХМУС, тоа е Скупини Романи. Тоа е бренд кој што е фокусиран на презентацијата и промоцијата на античкото римско наследство кој што го имаме во изобилие. Секако планираме да направиме неколку настани и веројатно ќе одиме на неколку фестивали европски, како што тоа го направивме и оваа година на покана од колегите од други држави. Планирани се и неколку публикации. Ние сега правиме еден скен моментално на социјалните мрежи. Луѓето гласаат на анкетите кои што ги поставивме. Гледам дека освен историската реконструкција која што правиме со Скупини Романи, гледам дека доста чисто сакаат археолошки тури. Ќе се обидеме да направиме можеби нешто и на таа тема. Во секој случај имаме неколку тековни активности и неколку европски проекти кои што треба да ги одработиме и ни се веќе закажани. Некои апликации се во тек, доколку и тие ни бидат одобрени, ќе треба исто така да ги работиме. И со сите останати други тековни работи кои што ги имаме, навистина ќе имаме една многу богата и плодна година. Така. Затоа како кога го зборувате ова, само се сеќавам на една Дракула тура и како добро романците успеваат да ја продадат таа нивна приказна за Дракула. Значи, влегувате таму и се веќе во знакот на тоа, од нели од нешто што може да ги купите, од не знам што, од замокот на Дракула, од се нешто е врзано со тоа предание, вистина што ли е, нели само тие знаат, но добро е продадено. Кога зборуваме за место или локација, кога доаѓате никаде, нели, и кога има туристички водич и тој ве носи. Да. И вие сега велите, еве тука има, нели, репрезентативна ознака дека тоа е по заштита на УНЕСКО. Да. Тогаш треба ли заедно со туристичкиот водич можеби да влезе и етнолог, археолог, кој што можеби подобро ќе ги објасни работите, така? Не знам колку туристичкиот водич е запознат или знае за сето она што треба да го кажа. Нели, нека не се налутат водичите, но не може се да знаат. Добро, ве, јас ке зборувам и во нивно име, бидејќи јас веќе 18 години имам лиценца за туристички водичи. Добро, тоа знае го правам. Како изгледа тоа? Тоа активно го правам. И од секој пат сум се метала дека кога некој ќе се одлучи да се бави со професијата на туристички водич и со културниот туризам во Република Македонија, треба одлично да го познава културното наследство на една држава. Во најмала рака треба да познава неколку области, а тоа се археологијата, историјата на уметност, архитектурата, етнологијата, етнографијата, делумно географијата и така натаму, за да може да го представи добро културното наследство. Не е секој пат нужно од експерти да бидат присутни, би било убаво доколку се присутни. Меѓутоа, нивната експертиза е повеќе научна и тие се бават со една многу повисока функција во една држава. Меѓутоа, нужно е туристичкиот водич да има огромни познавања од она кое што го презентира, инаку испаѓате многу смешни пред туристите. Имате секакви видови на туристи, имате и такви кои и како вас, така ако отидете некада сте археолог, така, тогаш знаете што сакате, што сакате и да чуете, што сакате именно, да знаете. Именно, меѓутоа, овдека доаѓаат огромен број на туристи во Македонија кои што или немаат никакви признања, или имаат средни признања, но има и такви кои што доаѓаат со огромен број на информации. И едноставно, секој туристички водич треба да биде на ниво и со своето знаење, и со своето однесување, и со својата презентација. Така. Но најсетне, бидејќи веќе го споменавте ова, многу е важно да
целиот тој сектор на културен туризам соработува со експертите, бидејќи само на тој начин може да се има успех. Така е, да. Ви благодарам за ова гостување. Да. Мислам дека дознавме многу нешто околу тоа како изгледа или колку време ни треба или на луѓето кои што се научници, нели, па да го сработат она и да не израдуваат мартинките, стана светско културно наследство. Драги мои, да бидеме срекни и задоволни. Некој ден имаме доисекот на 2018-та, им успеало две нешта или два обичаи да влезат во оваа карта на УНЕСКО. Ќе видиме што ќе се случува во однос на Институтот за фолклор Марко Ципенков и колку тој ќе сработи следната година. Секако УНЕСКО е тука да не подржи и да ни даде придобивки вакви кои што ги имаме мноштво овде во Македонија.